Я се викам Климен. Аз съм Наум. Аз съм Климен. Наум. Климен. Аз съм Наум. Климен. Наум. Климен. Аз съм Климен. Аз съм Наум. Радувајте се со нас, сите градови на Мизија и Панонија, зашто нашиот началопастир, застапник на сите и бесребрен врач, на денешен ден ги спасува сите собрани во неговиот чесен и свештен храм. Заради тоа, должни сме да го прославуваме и да му извикуваме: Величајши Клименте, ти се молиме, заштити не со твојата молитва под твојот покрив. Избран чудотворче и особен на Христа угоднику, кој на сите верни им излеваш исцеление и неистечиво море од чуда, од љубов те фалиме, преподобен Науме. И мајки слобода пред Бога од сите, беди ослободине, за да ти воскликнуваме: Радувај се, преподобен Науме чудотворче. Свети Климент и свети Наум се ученици на свети Кирил и свети Методи и во многу слични на своите учители. Најзначајните пишани изворни податоци за животот и просветителска активност на свети Климент главно потекнуваат од подоцнежни дела со хагиографска содржина. Тука пред се мисли на пространото и краткото житие за свети Климент. Споменатите житија се напишани од двајца истакнати охридски архиепископи по род византици. Најсрпните изворни податоци за животот и делувањето на свети Климент ги наоѓаме во неговите две житија. Пространото житие, чиј автор е Теофилакт Охридски, и краткото житие, која го напишал Димитри Хоматјан. Притоа, познати се две етапи од неговото делување. Климент учител, од 886-та до 893-та година, и Климент епископ, од 893-та до 916-та година. По неговото доаѓање во Кутмичевица како учител, тој ја сметал за една од приоритетните активности изградбата и обновата на сакралните објекти. Подигнувањето на манастирската црква посветена на Свети Пантелеймон веројатно се случило уште во текот на првите 2-3 години од неговото пристигнување во Охрид. Со право се смета дека свети Климент за време на својот просветителски престој во Кутмичевица најголем дел од времето го поминувал во Охрид. Можно тешко може да се определат границите на градот од тоа време, но сосема е веројатно дека пред доаѓањето на свети Климент градот Охрид се развивал со мощно забавено темпо. Неговото доаѓање и се вкупната активност таму представувале значаен импулс и дури пресвртен настан за позабрзано урбано развивање на Охрид, за подоцна да прерасне во еден од најзначајните словенски културни, образовни и книжевни центри на Балканот. Како последователност од развојот на Охридската книжевна школа може да се смета дека и заживувањето на духовната и книжевната традиција на Светагора, иако Света Гора представува своја видна монашка република на Балканот, на географскиот простор на Македонија, сепак тесните врски на Охридската духовна и книжевна школа со Света Гора ги проникнуваат традициите што произлегле од просторот на Македонија. Но свети Климент кон првата манастирска црква изградил и друга црква која подоцна била претворена во архиепископска катедрала. Така, според пространото житие, во Охрид имало три цркви. Една соборна и две на свети Климент, кои, иако многу помали од соборната, биле поубави од неа со архитектонските складни, кружни и валчести форми. Во врска со мисионерската работа на свети Климент, како мощне значајни се издвојуваат две прашања. Во што се состоела неговата активност во Кутмичевица од 886-та до 916-та година? Каде најдолго престојувал за време на учителствувањето и епископувањето? Се чини дека поставувањето и одговорите на двете прашања нераскинливо се поврзани и најтесно влегуваат во доменот на историското минато на градот Охрид.
За природата и содржината на активноста на Свети Климент во Кутмичевица постојат неколку директни известувања во двете негови житија. Во еден дел од пространото житие посебно се опишува делувањето на Свети Климент во Кутмичевица за време на 7-годишниот период, од 886-та до 993-та година, додека бил како учител. Во врска со содржината на неговата просветителска работа, познато е дека тој го проширувал христијанското учење меѓу луѓето, а посебен сегмент од неговата работа било описменувањето. При тоа познато е дека додека на еден дел од учениците им ги покажувал формите на буквите, на другиот дел им го објаснувал нивното значење. Доколку не описменувал, тој се оддавал на молитва, а исто така читал и пишувал книги. Свети Климент во Охрид го создал познатиот прв словенски универзитет, Свети Климентовиот универзитет во Охрид. Тој универзитет ги опфаќал сите тогашни науки и учења. Таму се изучувало се што можело да се научи во тогашниот свет. Се разбира, за основа на универзитетот ја поставил прво теологијата, па потоа и другите науки од филозофијата, книжевноста, литературата, до архитектурата, уметноста и се она што денес, а и тогаш го имале другите универзитети во светот. Во еден дел од пространото житие, сосема конкретно се открива дека при својата просветителска работа Свети Климент ги обиколувал сите области, односно, се споменуваат областите чии центри биле градовите Девол, Охрид и Главиница. Дејноста на Свети Климент приближно се одвивала на просторот на споменатите области од Кутмичевица, поширок простор во западна, југозападна Македонија и делови од Албанија, а во содржините од двете житија најчесто се споменува градот Охрид. Главен извор за делувањето и животот на Свети Наум е неговото прво словенско житие, кое датира од првата половина на 10. век. Од него се дознава дека Свети Наум бил испратен во Кутмичевица во 893 година, истата година кога Свети Климент бил прогласен за прв словенски епископ. Тој ја продолжил просветителската работа и познато е дека го изградил манастирот посветен на Свети Архангели на брегот на Охридското езеро. Инаку, од податоците се дознава дека тежиштето на неговата работа била областа, односно градот Девол. Кога Свети Климент бил избран за епископ заради значајната и одговорна дејност на епископот, заради организирање на новоформираната црква на новиот јазик и писменост, тој морал да го напушти универзитетот и раководството со универзитетот во Охрид, а на тоа место застанал Свети Наум. Главен и релевантен извор за животот и дејноста на Климентовиот духовен брат Свети Наум е неговото прво словенско житие. Тоа датира од втората половина на 10. век, напишано по наговор на деволскиот епископ Марко од некој анонимен ученик и современик. Од житието се дознава дека, кога го поставија Климента за епископ, истиот благоверен цар Симеон го испрати Наум, неговиот другар, на негово место за учител. И тој беше таму чинејќи богоугодни подвизи. Беше девствен од детинство до смрт и се изгради манастир на излезот од Белото езеро, црква на светите архангели. И откако помина во учителствување 7 години, се прости од учителството, па отиде в манастир и поживеа 10 години. И пред својот крај прими калуѓерски чин и така почина во Господа со мир во месец декември на 23-тиот ден. И тоа да се знае, дека Наум Презвитер почина 6 години пред епископот Климента.
Иако во првото словенско житие на ниту едно место не се посочува просторот на кој действувал Свети Наум како учител и презвитер, но веројатно тој останал непроменет од оној на кој делувал неговиот предходник Свети Климент. Станува збор за областта Кутпинчевица. Во подоцнежните житија во повеќе наврати се споменува градот, областта Девол, во врска со неговото делување. На тој начин поконкретно се определува тежишниот простор на неговото дејствување. Инаку, од второто словенско житие се дознава дека потекнувал од благородни родители од Мизија. По терминот Мизи во средновековниот период се подразбира балканското население во кое влегувале и македонските Словени, па затоа постои мислење дека тој потекнувал од Македонија. Во првото словенско житие сосема кусо се истакнува дека тој изградил манастир на излезот од Белото езеро, односно црква посветена на светите архангели Михаил и Гаврил. Познато е дека го изградил манастирот посветен на свети архангели, инаку денеска познат како Свети Наум. По поминување на 7-годишниот период како учител, тој заминал во својот манастир каде проживеал 10 години. Починал на 23. декември по стар стил во 910. година, односно 6 години пред епископот Климент. Афирмацијата и ширењето на словенската богослужба и писменост со Кирило-Методиевската мисионерска дејност веќе се покажале како функционална политичка доктрина за Византија и за папата во Рим. Привраќањето на нивните ученици назад на Балканот и бугарските владетели Борис и Симеон го активирале истото политичко средство за затврстувањето на своето владеење во веќе освоените македонски простори. Затоа тие биле вклучени во политичкиот инструмент на некој начин да се искористат преку словенскиот фактор првото бугарско царство да го неутрализира влијанието на протобугарската аристократија која што била против тоа словенскиот јазик да се воведе во богослужбата и во писменоста, но и да се неутрализира влијанието на византиско-грчкото свештенство во првото бугарско царство. Сепак, политичките стратешки интереси на бугарските владетели на тој план се прилагодиле поразлично од изворните идеи на Кирило-Методиевото словенско мисионерство и затоа повторно се актуелизирало словенското азбучно прашање, што резултирало со замена на глаголицата и со устройство на словенското кирилично писмо поблиску до византиско-грчкото. Ваквото филолошко прашање станало предмет на јавни дебати, а веројатно при една од нив преподобниот Наум, скриен зад псевдонимот Црноризец Храбар, го изложил трактатот за буквите. Официализацијата на кирилицата се случило со правен акт како една од одлуките на Преславскиот собор во 893 година, при што тоа се косело со изворните идеи од словенското просветителство на светите Кирил и Методеј. Затоа и нивните најревносни следбеници и светите Климент и Наум не се согласувале со ваквата одлука. Тоа било причината тие да се повлечат во епископската диецеза на Свети Климент во Македонија, основајќи ја Охридската духовна и книжевна школа самостојна во однос на новооснованиот Преславски духовен и книжевен центар. Еден од најпознатите истражувачи на делото на Свети Климент, Николај Туницки, еден богослов и славист од крајот на 19. век, почетокот на 20. век, кој магистрирал на Свети Климент, значи магистерска дисертација, кога зборува за причините на доаѓањето на Свети Климент во Македонија, зошто тој ја напуштил Источна Бугарија, престолнината, тој приведува две главни причини. Првата причина е составот на населението. И вели, во Македонија не постоело тоа шаренило од народ, состав, од тие бугаро-турски елементи, како што било карактеристично за Источна Бугарија, туку во Македонија било населението од чисто словенски тип. А втората причина, вели, и јазикот во Македонија,
кој се говорел, бил поинаков од оној кој се говорел во Источна Бугарија. Изворните идеи од Моравската мисија и од сесловенското дело на светите Константин Кирил и Методеј Солунски дошле до израз со формирањето на Охридската духовна и книжевна школа. На тој начин, безрезервно се потврдил посебниот статус на Охридската книжевна школа и на незините представници во однос на средновековната бугарска книжевна традиција, прокламирана преку Преславскиот книжевен центар. Овде лежи и коренот на посебните историски развои на црквата, писменоста и книжевноста во Македонија и во Бугарија. Важно е да се истакне и тоа дека токму раслојувањето меѓу двата центра придонело да преподобниот Наум скоро и да не бил присутен во средновековната бугарска духовна и народна традиција. Во палеославистиката има обиди Преславскиот и Охридскиот центар да се сопоставуваат дека се надополнуваат едни со други. Но поопстојните истражувања покажаа дека станува збор за два различни центри кои што продуцираат различни карактеристики, дали се тоа на духовен план, дали се на книжевен или на писмен план. Пред се во Охридскиот книжевен центар во писменоста се задржува глаголското писмо, а веќе во Преславскиот книжевен центар писмените споменици што се сочувани од него се пишувале на старословенска кирилица. Тоа зборува дека овие два центра имаат различни поставености во писмената, во писмениот развој. Исто така и на книжевен план, овие текстови што се создавале на просторот на Охридската книжевна школа имаат структурни карактеристики различни од Преславскиот центар. И тие текстови како протографи, како извори, послужеле во другите јужнословенски средини да се развива словенската книжевност и писменост, особено и во Русија. Светите Климент и Наум Охридски биле плодни и опитни книжевни дејци. Уште од раната младост, веројатно биле ангажирани од своите учители да препишуваат ракописни книги од сите жанровски форми кои служеле во богослужбата, христијанската проповед и во поученијата врз основа на делата на црковните отци и на ранохристијанските византиски писатели. Од периодот при престојот во Рим, почнале и со поопитна книжевна дејност, да преведуваат од византиско-грчки на старословенски јазик и да пишуваат оригинални книжевни состави. Покрај тоа што му помагале на Свети Методи во целосниот словенски превод на Библијата, познато е дека Свети Климент го дополнил словенскиот превод на литургискиот зборник Триодот. Продолжувајќи со преведувачката дејност на она што не било преведено, на пример тој пред крајот на животот го превел Цветниот Триод, една богослужбена книга, но преведувал и други потребни богослужбени книги, но и пишувал проповеди слова, за да има возможи на младите свештеници да имаат проповедничка литература, затоа што свештениците требало и да проповедаат. Така што имало големо влијание и важност и за другите словенски народи кои подоцна го примиле христијанството, например, русите во Русија. Така што книгите пишувани и преведувани и препишувани во Македонија подоцна стигнале до крајните предели на Русија, и бидејќи подоцна голем дел од тие книги биле уништени од грчкото свештенство, која се обидувала на сите начини да го елинизира нашето население овде, уништувале голем број ракописи, книги пишувани, така што ако не беа оние книги што беа пренесувани во Русија и во другите краишта на православниот свет тогашен, кои користеле книгите од Охридскиот културен центар, денес малку би знаеле и за Свети Климент, и за Свети Наум, и за Свети Кирил, и за Свети Методи. Оригиналното книжевно творештво на Свети Климент Охридски е обемно и разновидно. Тој напишал голем број хагиографски, житини, ораторско-прозни и химнографски,
богослужбено-поетски дела. Нему му се припишува авторството на обширните житија за светите Кирил и Методи. Свети Климент пишувал ораторска проза и црковна поезија. Од него се зачувани над 100 досега познати, а има и други кои допрва се откриваат и ќе се откриваат како творби на Свети Климент Охридски. И неговите дела, неговите творби, неговите ораторски поуки се поистоветуваат или се споредуваат со оние на Свети Јован Златоуст, што е врв на христијанската реторика, на христијанското беседништво. Меѓу бројните досега идентификуваните такви негови оригинални творби спаѓаат Пофалното слово за Свети Кирил Филозоф, за Свети Климент Римски, за Свети Димитрий Солунски и други. Свети Климентовите поучни слова имаат тематска разновидност и се групирани во 5 групи на поученија. Обшти, предпразнични, празнични, за постот и за црковните таинства. Во последните 2 децении, палеославистиката постојано се збогатува со новооткриени химнографски творби на Свети Климент, а досега се идентификувани околу 30. Преписи од неговите химнографски дела се среќаваат во скоро сите литургиски зборници: Триодот, Октоиход, Минеите, Требникот и слични. Се смета дека тој е автор на службата за Свети Кирил, но и на заедничката за светите браќа. Потемелните истражувања покажа дека тој го систематизирал целиот празничен циклус со оригинални химнографски творби заедно со неговиот Кирило-Методиев соученик Константин Презвитер, епископ Константин Брегалнички. Една од многуте новооткриени вакви негови поетски творби е и канонот за 15-те Тивериополски свештеномаченици, кој го напишал по повод пренесувањето на нивните мошти од Струмица во катедралниот храм на обновената Словенска Брегалничка епископија. Преподобниот Наум Охридски помалку е познат како книжевен деец, отколку како истакнат духовник, просветител и чудотворец. Сепак, во поново време се открија и преписи од неговата оригинална словенска творечка дејност, а пред се станува збор за канонот посветен на Свети апостол Андреј, кој веројатно го напишал во 868 година во Рим, кога со благослов на папата преподобниот Наум требало да отслужи словенска богослужба во храмот посветен на овој апостол. Врз основа на стилски споредби, нему му се припишува и авторството на канонот за Свети Архангел и канонот за пренесување на моштите на Јоан Златоуст. Не попусто Свети Климент се нарекува втора апостол Павле. Вие знаете, сте слушале, читале во Библијата дека Свети апостол Павле е првиот кој ги основал првите црковни општини во Македонија на покана на еден македонец кој му се јавил на сон. И еден житие писец грк, Теофилакт учен, кој го споредува со апостол Павле, знаете, еден многу учен грк, епископ Теофилакт, да го споредува Свети Климент, кој не е грк, со Свети апостол Павле, е голема работа и големо признание. И затоа треба да бидеме свесни дека Свети Климент и Свети Наум и овие учители нивни, ние ги почитуваме како слуги Божи, како остварени личности христијански. Таква била Божијата промисла. Земјата Македонија, од каде што беа светите браќа Кирил и Методи, преку делото на нивните најдобри ученици, Свети Климент и Свети Наум Охридски, да постане расадник на словенската црковно-просветна и книжевна дејност. Кирилицата е старословенска азбука. Била нарекувана црковнословенско писмо или поретко Климентовица.
Тоа било писмо создадено во 9 век за пишување на старословенски јазик и со тоа се заменила првата словенска азбука, глаголицата. Една од теориите е дека таа била создадена во Преславската книжевна школа, во Првото Бугарско царство, најверојатно во 893 година на Црковно-народен собор, на кој биле присутни и дел од учениците на браќата Кирил и Методиј. Оваа азбука, подоцна во историјата, започнала да се нарекува како Кирилица, во чест на Свети Кирил. Кирилицата во добар дел е базирана на грчкото писмо, но можат да се забележат и некои латински или хебрејски влијанија. Како официјално писмо, новата азбука прво ја прифатило Бугарското царство, кога речиси истовремено монахот Црноризец Храбар го напишал трактатот «За буквите», во кој детално се разработува оправданоста за постоење на посебно словенско писмо и во кој се брани словенската писменост. Македонската наука смета дека донесените одлуки на Преславскиот собор во 893 година и замената на глаголицата со писмо поблиску до грчкото биле причината за несогласување на Свети Климент и Наум и нивно повлекување од Преслав во тогашната провинција Кутмичевица, во денешна Република Македонија. Тука тие почнале да градат нов духовен и книжевен центар преку Охридската книжевна школа. Кирилицата се употребува за пишување кај 6 природни словенски јазици: белоруски, бугарски, македонски, руски, српски и украински, како и многу други јазици кои се наоѓаат во Азија и Источна Европа. За време на следните векови, кирилицата се адаптирала на промените во говорниот јазик, развила регионални варијации за задоволување на локалните потреби и била предмет на академски реформи и политички декрети. Свети Климент и Свети Наум се нашите првоучители во верата и во писменост. За сите народи се вели дека Бог испраќа по еден таков човек кој што ќе им биде учител, просветител и покровител. Нам Бог не испратил не еден, туку двајца, па дури можеме да речеме и четворица заедно со Свети Кирил и Методи. Со светиот апостол Павле започнува нашето охристовување и нашата христијанизација, а со Свети Климента и Свети Наума нашата евангелизација, оцрковување, просвета, книжевност, уметност, култура и се. Ниједна личност не е толку сврзана со ткивото на овој народ во сите сфери на неговото постоење и развој, како што се Свети Климент и Свети Наум. Затоа нашиот народ ги нарекува најголеми светители, просветители и учители. Односот на Господа Исуса Христа кон апостолите на Свети Климента му служел за пример на неговото однесување кон учениците. Токму во тоа лежи тајната на неговиот зачудувачки голем успех. Тој другарувал со нив, постојано живеел со нив, секогаш со кроткост и со татковска љубов се однесувал кон нив, а тие пак му возвраќале со полно послушание и синовска оданост, како што се вели во житието, го слушаа како татко. Свети Климент и Свети Наум биле луѓе кои јасно знаеле во што и врз што да го темелат своето учење и својот живот. За нив било се поставено врз Бога и врз Библијата. Тоа значи дека се што правеле, го мереле со мерката на Божјото Евангелие и на Божјиот збор. Се било по мерката на Господ Исус Христос, христоцентрично. Она што го говореле,
она што го поучувале, она што го пишувале, сето тоа воделе сметка секогаш да биде во склад со Божјото учење и со библиските зборови. И не само тоа. Освен нивната посветеност се да биде богоугодно и библиски точно, евангелски исправно, тие воделе сметка и сето она што го говореле, пишувале и поучувале да биде посведочено со нивниот живот. Големината на учителството на свети Климента и на свети Наума е во тоа што нивниот живот бил во склад со нивното учење. Учениците ја гледале големата трудолюбивост, неуморната молитвеност и строгиот подвижнички живот на својот учител. И затоа запишале: «Ние никогаш не го видовме да е без работа». Неговата успешност е и во тоа што тој бил од истиот народ и ги познавал сите оние што ги учел. Ако тој бил некој дојден елин или латин, некој сириец или александриец, не ќе можел така да им се доближи на учениците, а ниту тие ќе можеле да го сметаат за толку близок. Свети Климентовата дејност била пастирска, духовна, душегрижничка и просветна. Свети Климент Охридски е наречен просветител според смислата на црковното значење на зборот просвета, просвиштение, како родоначалник на нашата средновековна книжевност. Неговите сочувани творби го засведочуваат дека бил многу образован теолог и дека поседувал големи знаења. Тие ја исполниле Божјата порака од зборовите на Господ Исус Христос дека нема да влезе во Царството Божјо оној што вели Господи, Господи, туку оној што ја исполнува волјата на мојот Отец. Со други зборови, не е доволно само да се зборува или само да се говори, туку на Бога му е мило кога и ќе се постапува според она што се говори. И тие тоа го правеле постојано и во се. Тоа бил нивниот начин на учителствување. Тој не проповедал само в црква за време на богослужбите, туку и многу повеќе. Одел кај луѓето по нивните населени места. Ги посетувал домовите нивни и народните собори. Ако даваме карактеристика на богословието и богословското дело на големиот светител, тогаш би рекле дека свети Климент е извонреден богослов, возвишен беседник и прекрасен пастир. Централно место во проповедите на свети Климент Охридски, во полуките и словата, зазима терминот просвештение. На наш јазик би можело да се преведе со просветлување. Во основата на зборот просвештение лежи зборот светлина, на старословенски свет. Што подразбира под просвештение свети Климент и што е тоа просвештение? Свети Климент разликува три вида просветлување, три вида просвештение, три степени на просветлување. На прво место е просветлувањето или просвештението преку букви или преку писменост. А на прво место тука, покрај опесменувањето, нели, учењето на пишување, на букви и така натаму, на прво место ја има предвид просветата, просветлувањето со боговдахновени книги. Тука се на прво место Светото писмо, но и сите други дела на светите отци, на светото предание и на богослужбените книги. Но не е доволно човек само да го наполни умот, главата, мозокот, да го наполни со информации. Свети Климент оди понатаму и вели дека наредниот степен на просвештение по христијанството се светите тајни. И на прво место го става крштението,
како почеток на просветлувањето наше, затоа што со крштењето човекот се ослободува од првородниот грев и од личните гревови, а потоа доаѓаат другите свети тајни, како што се покајањето и светата причесна. Но, за да може па да се примат овие свети тајни, особено светата причесна, потребно е просвештение преку добродетели, преку она што французите го велат верту, или врлине на српскиот начин. Кај нас често пати добродетел се преведува со доблест, но не е исто доблест и добродетел. Значи, добродетели се, еднаш спомнав пред малку за смирението, трпението, милосрдието, верата, надежта, љубовта, братољубието, особено братољубието го нагласува Свети Климент, и странољубието, односно гостопринството. Честопати, еве на пример, нас македонците, сите оние што доаѓаат, велат дека сме меѓу најгостољубивите народи. Одговорот на овото прашање е ова. Ние сме наследиле нешто од Свети Климент што останало до денес, ако иако многу други работи сме ги заборавиле од она што го учеше Свети Климент, ама гостољубието или странољубието останало и до денес како украс на нашиот народ. Да не ја запоставим и посебната улога на Свети Наум Охридски, за кого и науката врз основа на новооткриените негови книжевни творби говори за личност која била сестрано теолошки образувана со посебен интерес за монашкиот живот. Свети Наум, откако се повлекол од раководењето со универзитетот во манастирот на другиот крај од Охридското езеро, се смета дека таму организирал и монашка школа. Свети Наум е основоположникот или почетокот на монаштвото на овие простори. Тој е првиот монах во Свети Климентовата епархија и тој е првиот организатор на монашкиот центар во Свети Наум. Свети Наум правел чуда и за време на животот, а особено по смртта, се до ден денешен. Неговите чудотворни мошти, кои почиваат во манастирската црква и денес восхитуваат со многубројни чуда, а посебно со исцеленијата од тешки болести, особено умоболните. Свети Климент и Свети Наум биле навистина луѓе повикани од Бога и избрани од светот, за да се издигнат високо над светот и со силна вера да ја проповедаат Христовата наука, спроведувајќи ја во личниот пастирски живот. Тие први го правеле она што ќе побарале да го прават и другите и на тој начин, со личен пример, го проповедале Евангелието. А сето тоа придонесе светото православие подоцна да се здобие и со своји проповедници од кај нас, од нашиот род да има испосници, исповедници, маченици и светители. Ние им должиме на овие личности благодарност, слава и почит, затоа што тие целиот свој живот и сите свои сили и способности ги подариле за доброто на својот народ.